Гледачите на телевизија Емнет ќе имаат ексклузивна можност во живо преку директен пренос да го проследат мега дербито помеѓу Воска Спорт и Вардар, кој ќе одлучи кои екипи ќе патуваат во првата македонска фудбалска лига. Дербито од капитално значење за двете екипи кои сакаат директен пласман во елитата на Македонија, а без право на грешки си едните и другите. На стадионот Билен извори во Охрид, вратите ќе бидат затворени, но гледачите и навивачите ќе имаат можност преку директен пренос на телевизија Емнет да го проследат големото второлигашко соочување. Воска Спорт со 59 бодови е лидер на табелата пред Вардар кој е втор со 56 бодови, а пак Гостивар е трет со 55 бодови. Воска Спорт со триумф над Вардар повеќе од сигурно дека ќе биде нов праволигаш, а тоа за Охрид ќе биде историски успех. Вардар во Охрид патува по трите бодови, бидејќи во секој друг случај ќе се спушти на третата позиција на табелата и ќе има проблем да обезбеди директен влез. Бидејќи Гостивар доколку забележи триумф над Кожув ќе се искачи на второто место, а Пелистер може да се доближи до Вардар и трката за прва лига да стане уште поинтересна и неизвестна. Правата ќе ја дели Штипјанот со Стојанче Стојанов, а надпреварот е закажан за во недела со почеток од 16 часот.